Сакам да известам јавноста по однос на поднесената пријава од моја страна. Државниот санитарен и здравствен инспекторат изврши вонреден инспекциски надзор на детската градинка Росица. Со надзорот се потврдија нашите сомнежи дека јавното претпријатие Охридски комуналец нема никаква дозвола издадена од Министерството за здравство за вршење на дезинфекција на јавни површини и затворени простории, односно детски градинки и училишта. Во изминатиот период сме сведоци на прекршување на безброј закони, непочитување на безбедносните и здравствените протоколи. Поради тие причини, од инспекторатот му е издадена забрана на јавното претпријатие Комуналец во иднина да врши дезинфекција на затворени простории. Исто така, утврдено е дека средството кое се користело за дезинфекција во градинката не смеело да се употребува во присуство на луѓе, односно деца. Тоа го потврди со писмен допис и Центарот за јавно здравје од Охрид. Ги повикувам сите институции кои што се вклучени во овој предмет да истражат работата до крај и да поднесат соодветни пријави до сторителите. Ја повикувам и локалната самоуправа на чело со градоначалникот, јавно да им се извинат на родителите на децата за загрозувањето на нивното здравје, а потоа да побараат одговорност од раководните лица од локалната самоуправа кои беа дел од овој немил настан, што за среќа заврши без поголеми последици по здравјето на дечињата.